Знакот на овој свет го примаме, Духот на Отецот, за да знаеме колку не љуби. Колку не љуби Таткото наш небесен. Кој го спознал умот Господов, за да го објасни, за да го објасни? А ние имаме мудрост Христова, го примивме Духот на Отецот наш. Божјото не го знае никој, само Духот Божји во мене. Што окото не видело, што ухо. Само Тебе Ти се поклонувам, само Тебе Ти верувам, моето срце Тебе Ти припаѓа. Те љубам, Христе Боже, до века, мој Исусе, мој Господе. Ти ме научи да ги љубиме сите. Значи, моето срце Тебе ти припаѓа. Само Тебе ти се поклонувам. Важен момент. Кому му се поклонуваш ти? Ете, тоа е важен момент. Тоа е момент на живот и смрт. Кому му се поклонуваш? На светот, на духот на овој свет или на Исуса Христа? Луѓето ме прашуваат, сега се напнале сите, вакцини, чипови, маски. Дали се поклонуваш ти на вакцината, на маските и на сатаната? Важно прашање. Дали треба да примаш вакцини? Па, ако Исус е твојот Господ и Спасител, треба да влезеш во печката, како тројцата браќа, сотрудници на Семоќниот Бог, кои беа ставени во жарена печка затоа што не сакаа да се поклонат на сатаната, на идолите. И Исус ги спаси. Кога сум слаб, тогаш сум силен. Ние сами немаме сила. Имаме една состојба, една наша пријателка: „Отидов, рече, се вакцинирав.“ „Зошто се вакцинираш?“ „Така ми дојде.“ Пазете, пазете, и сега има здравствени состојби. Ние се молиме. Битен момент е дали ти самиот се поклонуваш или те тераат на сила. И да те тераат на сила е едно, а самиот да се поклониш е друго. Кога сум слаб, тогаш сум силен. И не живеам јас, Христос живее во мене. Видете, тоа се две точки од апостол Павле, кои не се само за раскажување, туку за живеење, значи да си силен во Исус и Исус да живее во тебе, во дух и вистина. Дали ги разбираме ние тие состојби, Исус да живее во мене? Дали ги прифаќаме? Дали ги применуваме е важен момент. Исус да живее во мене. Ако Исус живее во мене, јас никогаш нема да одам да се вакцинирам. А јас ви го кажувам тоа. Но секому според верата. Секому според верата. Дали ги живееме? Дали Исусовата слава, слова оживуваат во нас? Дали ги живееме, дали сме живи камења во неговата духовна црква, не во земни деноминации и заедници, или само ги цитираме, си спомнуваме за нив, за словата? Како во некоја детска приказна, си раскажуваме мали деца што се расправаат по пазариштата. Живо слово Исусово се живее, оживува во твоето срце, во моето срце. И живееш по него и со него, по Исус. Или Исус живее во мене, со тебе, еден дух си со него. Бидете бодри, стојте во верата, тоа значи во Исус, држете се машки, бидете крепки. Секое ваше дело нека биде во љубов. 1 Коринтијаните 16:13. Секое наше дело да биде во љубов. Секое наше дело, секое мое, твое дело да биде во Исус. Исус е љубовта. Без мене не можете да направите ништо. Исус Христос. И затоа е даден тој стих. Без него ти ќе трчаш по вакцини, по чипови. Ќе му се поклониш на сатаната. Си се поклонил веќе на вакцината. И ќе видиме што пишува во Откровение, кога ќе се поклониш на ликот на бистата, на зверот. Тоа е бистата, ќе стават една вакцина и ќе речат: „Јас сум Бог.“ Ќе ве вакцинираат на секои 3 месеци. „Со мене можете да направите се“, вели Исус. Дали си со него е битен момент. Дали ние правиме сами или со него, со Исус и со љубовта. Исус му вели на апостол Павле во дух: „Мојата сила се покажува потполно во слабоста.“ 2 Коринтијаните 12:9. Значи, силата Исусова се покажува во твојата слабост, кога гледаш дека не можеш самиот, ти му ја даваш власта во твојот живот, вистински, и примаш власт да газиш на змии и на скорпии и ништо нема да ти напакости. И лав и змеј убивам, и змија и отровница нагазувам. Силата Исусова во тебе. Слава ти, Господи Исусе Христе. И апостол Павле вели: „Уживам во слабостите.“ Дали ти уживаш во слабостите, во навредување, во маки, прогонувања, тага за Христос? Зашто кога сум слаб, кога сум слаб и јас, тогаш сум силен во Исус, а тогаш Он ја примам силата од Него. 2 Коринтијаните 12:10. Слаб во себе, препуштен, даден во Исусово водство. Слаб во тело, силен во дух. Да му дозволиш на Исус, има еден стих во Тимотеј, да те направи. Дозволи му да те направи силен. Дозволи му да те направи силен. Интересно, силен во античка Македонија е учител на Дионис. Така да некои работи се преплетуваат како пророчка уметност и дејство, но Исус е се. Не да живееш, мислиш, сакаш ти самиот, туку неговата волја во мене, во тебе. Неговата волја. За тоа станува збор. Ти си замислил некоја цел и не ти се остварува. Христос живее во вас, освен ако сте недостојни, 2 Коринтијаните 13:5. Христос живее во мене, освен ако сум недостоен, па не останувам во Христос, трчам по вакцини, по доктори. Ме фаќа паника. Вие, Исус им вели, вие не може повеќе да умрете. Значи, Христос живее во вас, освен ако не сте недостојни, тоа е премин од тело во дух, од грев во Исусова правда, од смрт во живот. Разликата меѓу мене и мојата волја и Исусовата е смрт и живот, меѓу тебе и твојата волја. Твојата волја те води во сатанска работа. Ти што сакаш, ти што мислиш, се занесуваш. Ти имаш рок на траење, разликите, минлив си, а Исус е вечен. Слаб си во Него, жив си во Него преку силата Божја во нас. Жив сум во Него преку силата Божја во мене и во тебе. Ако имам сила Божја, јас нема да постапувам импулсивно. 2 Коринтијаните 13:4. Силата Негова треба да се всели во нас, во мене, во тебе, во нашето срце. Исусова. Не со своја сила. Ние немаме доволно сила Негова во нас да се спротивставиме на злото. Он ни дава сила. На сите што го примија им даде сила. Јован, Евангелие по Јован, прва глава, да станат синови Божји. Син Божји е оној кој го води Духот Божји. Така Исус се вселува во нас. Примаме сила да се менуваме, да се распламти нашиот дух во Исусовата љубов. Твојот дух, мојот дух, да се распламти. Слаб си самиот, кога ќе го разбереш и признаеш тоа, ќе му се покориш на Исус, ќе се понизиш, ќе му ја дадеш власта и ќе примиш сила Исусова, сила на дух, силата на љубовта. Така нема да живееш самиот ти, туку Исус ќе живее во тебе. По твојата волја, Исус ќе живее вистински во твоето срце и нема да бидеш фарисеј само да зборуваш и цитираш стихови на љубовта, а да не ја извршуваш, туку ќе ја живееш. Ќе дејствуваш во љубовта. Те сакам, Господ Исусе Христе, ќе го живееш Исус со неговата сила. Исусов живот, ќе примиш сила, ќе примиш Исус љубов и вистински ќе бидеш син Божји, сотрудник, сотрудници, чии имиња се запишани во книгата на животот. Слава ти, Господ Исусе Христе. И сега одиме Откровение. Ние сме свесни дека светот е кинисан. Притисоци, вакви, онакви, апсурдни работи и состојби, вакцини во кои има нешто што не се раствара. Во Америка имаме интересен момент, се вакцинираат во државните училишта обврзно, а во приватните не мора. Таму кај што треба да се плати многу, тој што има пари не мора да се вакцинира. И на ангелот, Откровение 2, на Смирненската црква. Која е таа? Па можеби твојата. Напиши му: така вели првиот и последниот, кој беше мртов, еве оживеа, ги знам твоите дела. Он ги знае твоите дела, скрбта и сиромаштијата. Но ти си богат ако Исус живее во тебе. Ухулењата на оние кои за себе велат дека се јудајци, а не се, туку се сатанска збирштина. Значи, тоа се христијани кои велат дека се христијани, а не се. Не е доволно да велиш. Кому му се поклонуваш е важен момент. Те сакам, покај се. Откровение 2. Ако пак не, скоро ќе ти дојдам и ќе стапам во борба против нив со мечот на устата своја. Како да се... Имавме еден сотрудник со некои проблеми, депресија. Мораш да изрекуваш: здрав сум во Исус, Исусе дојди, силата Исусова е во мене. Земи еден стих, нека оживее. На оној што победува, како со љубовта, ќе му дадам, ќе јаде од сокриената мана, духовна храна. Ќе му дадам бело камче и на камчето напишано ново име, што никој не го знае, не го знае освен оној што го добива. Знаете, тоа се сега некои работи во Откровението, бидејќи е кинисана работата. Откровение 3:10: бидејќи ти го запази словото на трпението мое. Треба да го запазиш словото. Да останеш во Исус, не да трчаш како што прават другите. И јас ќе те запазам од часот на искушението, кое ќе дојде на целиот свет. Еве го тоа искушение. За да ги искуша оние што живеат на земјата. Еве, доаѓам скоро, држи што имаш, за никој да не го земе венецот твој. Држи се за Исус. Оној кој победува ќе го направам столб во храмот на мојот Бог. Треба да останеш во Исус, што и да се случува. Понатаму Откровение 3:20: стојам пред вратата и чукам. И ќе дојде некој два-три пати и му велам: Исус ти чука сега на срцето. Јас сум тој што ти зборувам, затоа што тој така сака. Можеби ќе немаш друг пат да ти чукне и ќе заминеш во смрт, нема да биде убаво. На земјава си да го избереш Исус, чукам на вратата. Пазете, ако некој го чуе гласот мој, кој прима праведник во праведничко име, ќе добие праведничка награда. Каков праведник? Па Исусов. Кој прима? Кој? Пророк кој прима? Ќе добие пророчка награда. Ако некој го чуе гласот мој и ја отвори вратата, на твоето срце треба да ја отвориш вратата, ќе влезам кај него и ќе вечерам со него. Што ќе вечера? Па духовна храна. Да се распломти твојот дух. Да примиш сила, да можеш да дејствуваш како Исус, да можеш да влезеш во печката ако те фрлаат. Да не се поклониш на вакцината, на сатаната. Да носиш маски, да ги откажеш службите. На оној што победува во Исус, ќе му дозволам да седне со мене на мојот престол. Те сакам, Господи Исусе Христе. Слава ти, Исус. Видите, Откровението е голема работа и отвора некои работи. Тоа во него се гледа суштински тоа едновремие на Светото Писмо. Ова Свето Писмо, кое нема време, простор и свест како што имаме на земја, туку е духовно време. Воедно е. И видов, Откровение 5:1, во десницата на оној кој седеше на престолот, книга напишана однатре и однадвор запечатена со седум печати. Дел од тоа е оваа книга. Книгата на животот. живата книга во која се запишува се, не можеш да избегаш од Божјиот закон. И видов запечатена со седум печати, кој е достоен да ја отвори книгата и да ги скрши печатите нејзини. Ја гледам, луѓето земаат Библијата, цитираат, се маваат со цитати, толкуваат, објаснуваат. И тек кога ќе застанам пред ова, замолчувам. Тоа е слово од Семоќниот Бог кое може да оживее во твоето срце. Ако Исус вистински живее во тебе, ако си слаб во себе, а силен во Духот Исусов. Никој не можеше ниту на небото, ниту на земјата, ниту под земјата да ја отвори книгата, ниту пак да ја гледа. И порано, кога ќе ми се отвореше ова, ме гореше во лицево книгава. Јас не ви зборувам фантазмагории, ви кажувам вистински настани. Ако сте вие затворени во духот, вие се занимавате телесно и ова е слово кое убива. Само духот оживотворува. Затоа Исус треба да живее, да бидеш слаб во него. Значи, рековме дали треба да се вакцинираме. И сега одиме понатаму. И видов како се крена шестиот печат, настана голем земјотрес и сонцето стана црно како вреќа од кострет, месечината како крв. Ѕвездите пак небесни паднаа на земјата, како што смоквата лулана од силен ветер ги исфрла пупките своји. И небото исчезна како свитка на хартија, и секоја гора и секој остров се поместија од местата своји. И царевите земни, и благородниците, и богатите, и војводите, и силните, и секој роб и слободен се скрија во пештери и горски камењари, велејќи им на планините и на карпите: „Паднете врз нас, сокријте не од лицето на оној кој седи на престолот и од гневот на Јагнето, зашто дојде големиот ден на неговиот гнев и кој може да опстане?“ И ова го видов, значи се распаѓаше овој свет, мислам, ме затресе таа слика неколку дена, повеќе денови. Не можев да се вратам. Светот се распадна како хартија се свитка. Луѓето врескаа, сакаме да си одиме дома. Но каде сакаш ти да си одиш? Во земјата дома или на небесата, Царството Божјо? Не пакостете и на земјата, 7 глава Откровение, ниту на морето, ниту пак на дрвјата, додека не им ставиме печат врз челата на слугите на нашиот Бог. Ние треба да имаме печат Исусов. Печат. Знаете, и ова со короната е токму тоа. И сега одиме понатаму. И им се рече, 9 глава, петиот ангел, видов ѕвезда како падна од небото на земјата, и беше даден клучот од кладенецот на бездната, па го отвори кладенецот, излезе дим, сонцето потемне и воздухот, се појавија скакулци на земјата, им се даде власт како што имаат земните скорпии, и им се рече да не ја повредуваат тревата по земјата, ниту било какво зеленило, ниту некое дрво, а само оние луѓе кои немаат печат Божји на челата своји. Па така, кога трчаш по вакцините и те фаќа ковидот, запомни дека немаш печат Божји на челото свое, дека не си му го предал животот на Исус, дека тераш со своја сила, дека не си разбрал дека си слаб, а силен во Исуса. И Исус да живее во тебе, и им се даде не да ги убиваат, иако има и такви, само да ги мачат 5 месеци. Мачењето нивно беше како мачење од скорпија кога ќе касне човек. Во тие дни луѓето ќе ја бараат смртта, но нема да ја најдат. Ќе посакаат да умрат, но смртта ќе бега од нив, ќе посакаат да умрат. И ова е почетен момент на таа состојба. Разбирате? И сега одиме на оној момент, настана војна на небото, Откровение 12, Михаел, архангел и неговите ангели војуваа против змевот, а змевот и неговите ангели војуваа против нив. Видете како се врти почетокот и крајот. И беше исфрлен големиот змев, старата змија, наречен ѓавол и Сатана, која ја мами целата вселена, и заедно со неа и ангелите нејзини беа исфрлени. Тие го победија, пазете, со крвта на јагнето и со словото на своето сведештво. Значи, сатаната е фрлен на земјата и има малку време. И сега сме ние на земјата. И сега се случува битка за души, се случува вистински Армагедон. Армагедон, некои вредности што претходно беа во светот, се растураат. Армагедон не е географија, е духовна состојба. Битка каде ќе се решиш дали ќе се поклониш на зверот. Еве како се победува: со крвта на јагнето, со словото на своето сведоштво. И не се грижеа за животот свој дури до смртта, не трчаат по вакцини, не носат маски, не се плашат од ковид, од закани, ќе влезат во печката. Затоа веселете се, небеса, и вие кои живеете на нив, тешко вам кои живеете на земјата и морето, зашто ѓаволот слегол кај вас со голем гнев, бидејќи знае дека му останува малку време. Малку време. Секој од нас го има тоа време малку. 70, 80 години. И ќе му се поклонат, 13-та глава Откровение, сите земни жители. На кого? На ѓаволот. Чии имиња не се запишани во книгата на животот на јагнето заклано од создавањето на светот. Кој во прогонство води, во прогонство ќе биде одведен, кој со меч убива, од меч ќе биде убиен, така е трпението и верата на светиите. Видете, суштината да му се поклониш на зверот е тоа, било што стои меѓу тебе и Исус. Па дури и стравот од смртта. Те сакам, Господи Исусе Христе. Значи, да му се поклонат на првиот звер. И му се даде, 15-ти стих, Откровение 14, да вложи дух во бистата на зверот, на сатаната, та да прозборува тој да направи да бидат убиени оние кои нема да се поклонат пред бистата на зверот. Одиме уште понатаму. Мали и големи, сиромаси и слободни робови, да им се стави белег на десната рака и на челата нивни. Та никој да не може да купува, ниту да продава, освен оние што имаат тој белег, или името на зверот, или бројот на името негово. А вие сега размислете дали му се поклонувате на ликот на зверот. И ги собра сите на местото по еврејски наречено Армагедон. Вие сте сега тука собрани пред вакцината, пред ковидот. Дали го имате белегот на зверот или печатот на Исус на челото? Белег на челото од Исуса Христа. Е важен момент. Кога сум слаб, тогаш сум силен. Можеш да повикаш кон Исуса. Доаѓаат разни луѓе во нашата група, сотрудници. Ние не сме земна црква. Ние сме духовна заедница, каде што сме живи камења во Исусовото тело. Нашиот град, нашата адреса е на небесата, Божјо Царство небесно без број. Те сакам, каде што љубовта, населба љубовта никогаш не престанува. Исусе, те љубиме. Слава ти, Господи Исусе Христе. Имаш неколку елементи, сам трчаш, примаш вакцина, го примаш белекот, се поклонуваш на ликот на зверот, те тераат со сила, имаш страв, не си повикал кон Исус. Или одбиваш да му се поклониш на било кого освен на Исуса Христа. Не живеам јас, Христос живее во мене. Ако Христос живее во мене, тогаш тој ќе ми даде сила да се спротиставам на се, да надраснам се, да победувам во љубовта Негова. Господе Исусе Христе, се покајувам за секој грев. Се покајувам за гревовите на моите предци. Дојди во моето срце и помогни ми. Помогни ми да им простам на сите, никого да не осудам и да ја прифатам Твојата волја во мојот живот. Научи ме да ги љубам сите и да го барам Царството Божјо и да бидам сотрудник Божји, сотрудници чии имиња се запишани во книгата на животот. Те сакам, Господи Исусе Христе. Засекогаш, Исус. Без Тебе не можам да направам ништо, но со Тебе Со тебе можам да направам се. Ете, сакам да го направам тоа се со тебе. Мил, златен, убав, Господе мој, Татко мој небесен, Исусе, те љубам, за секогаш, Исус. Амин, до Божјо Царство Небесно. Бегај од мене, Сатано, во името Исусово и не се враќај повеќе. За навек, Исус. Амин. Ние не го примивме духот на овој свет, духот на овој свет, го примаме духот на Отецот, за да знаеме колку не љуби. Колку не љуби Таткото наш небесен. Кој го спознал умот Господов, за да го објасни, за да го објасни? А ние имаме мудрост Христова, го примивме духот на Отецот наш. Божјото не го знае никој, само Духот Божји во мене. Што окото не видело, што